Доброволните пожарникари од друштвото Горица од Конче први излегуваат на терен при појава на шумски пожар, а за жал немаат ниту едно противпожарно возило. Нивниот ангажман е важен бидејќи на професионалците од единицата во Радовиш им се потребно околу 1 час да пристигнат и интервенираат во оваа општина. Ни недостасува опрема, малку, мислам, ни недостасува возило претишно. Ни недостасува теренско возило, ние не располагаме ни со цистерна. Единствено имаме една тракторска цистерна 7 тонска која е во на ЈПА јавното предпријатие, ама ја користиме кога има потреба. Не е поразлично и доброволното друштво Дојран, кое е формирано во 2000-та година. Има две возила кои се застарени. Сета опрема е донација, а тие секогаш се први кога има пожар во општина Дојран, но и пошироко. Гевгелио, Дојран е 30 километри оддалечен, така да стоја до Дојран, они им треба минимум 40 минути. А ние секој пат излегам понапред од нив, да кажем, ти реков за едно 15 минути. Па работам ние со застарна опрема. Едното возило ни е 78, другото возило ни е 83. Они се во добра кондиција, али се застарни. Сеа по-добро ако може државата, ти реков, да дадат едно возило или теренско возило, некој кај што ќе може побрзо да интервенира. Пожарникари од доброволните друштва од Дојран и Конче беа дел од обуките за гаснење шумски пожари со колеги од Бугарија. Таму државата им обезбедува опрема и награди за нивниот ангажман, зашто во Бугарија има дури 240 доброволни друштва. За това добро развитие на тези наши доброволци, за развој на нашите доброволни друштва голема улога има државата. Таа финансиски обезбедува оваа дејност како дневници за доброволците, за нивна обука, обезбедува средства за заштитни облеки, средства како еден вид за награда. Сето тоа го обезбедува државата и тоа е регулирано во едно законско решение. И не на последно място, вид вознаграждение. Това всичко финансови средства обезпечава държавата. Пожарникарите од југоистокот, но и од Бугарија имаа заеднички вежби во Струмичко. Целта е да се зголемат капацитетите при заеднички интервенции, но и да се поттикне доброволното пожарникарство во земјава.